Гледате 1 на 1. Вечерашен гостин Джамбо Агушев. Најгласен аплауз за оркестар Агушеви! Дами и господа, аплауз Агушеви! Види какви момци! Фантастично! Да, денес имаме одлична емисија. Денес имаме супер емисија, многу забавна. А претходно, морам да ве подсетам, Good Nature, чај од Нане, со интензивен мирис и вкус на ментол, ова е нешто без кое не бива еден дом. А кога сме кај дом, како да препознаеш добра градба, да заштедиш на сметки, на што се треба да обрнеш внимание кога купуваш стан. Сето ова го учиме на бесплатната обука во Golden Art едукативниот центар. Резервирај навреме, местата се ограничени, бесплатна обука во Golden Art едукативниот центар, пиши им на нивната Facebook страна Golden Art. Кога фрлате... Да, после Golden Art! Нормално. Да, едукативен центар, мора да знаеме што купуваме, луѓе, стан се купува еднаш. Кога фрлате ѓубре, пазете што и каде фрлате, пластика кај пластика, хартија кај хартија, стакло кај стакло. Ќе ви дојде Индијана Џонски, ќе ве тепа пред контењер, не се зезете. Селектирајте ѓубре, не бидете ѓубриња. И, без оглед на тоа како започнува денот, најсладко се завршува со пиво и пријатели. Например, јас и мојот гостин денеска ќе одиме на Златен даб после емисија, а денешниот мој гостин, еден и единствен, маестро, Джамбо Агушев!
Агушев, Джамбо победи. И Агушеви оркестар. Да, денеска веќе гледате дека имаме нешто специјално, нешто необично, а овој човек е, ако има некој необичен, тој е овој маестро Джамбо. Джамбо, да си почнеме ние од старт. Кога фати труба за прв пат? За прв пат труба фативи на 3 години. На 3. На 3, да, 3 години, 4 години, пошто цела фамилија, како сите знаат, веќе Агушеви се со дувачки инструменти и сите се музичари. Так. И татко ми дојде од свадба тогаш. И остави трубата на страна и јас како мал земал сум трубата без никој да ми покаже, сам сум дувал и тон сум вадил. Чека, тоа е да знаат луѓе, не е така лесно ако прв пат. Значи никогаш ако не си сретнал труба во живот. Не звучи. Не, тоа не може сега да дувне, например, Да. и 50 години, и 40 години, човек не може тон да ваѓа толку лесно. Така. И јас тогаш бев на 3 години и успеав да вадам тон. Што е клучот за да извадиш чист тон? Кај мене на часови. Добро. Може. Може. И добро сега, дете 3 години, не фатило труба, фаќа труба, оп, звучи. Како реагираат твоите? Си изненадени валјда? Па, мама многу се израда. И на тато која дојдеше од надолу, вика детето вика сам на 3 години вика дува труба, вика. Зимај го на свадба, готово. Нека оди, нека солажа, нека цела. Па, тоа е. После почува на свадба. И така се. Значи фати да тренираш, нормално, така? Нормално, да. После на 7-8 години веќе почнав и на музичко и татко ми и Бог да опрости чичко ми Кочо Агушев. Така. Од нив се учив многу. Така, прв тренер, да речем, прв учител ти е татко ти предпоставам. Да. Така. Нормално. Одлично. Строг, не строг, попуслив, каков тренер? Не сакам ни да му погледам тука и на левата страна, многу строг беше. Многу? Многу. И ме тепаше тука. Мамам бе? Да, бе, да. Така? Да, бе, да. До ден денес кога не свирија? Вика можда. Како заслужи? Сега сите ги знаеме Агушеви оркестар. Кој ти е прв бенд ли, како да кажеме, прва група со која што свириш? Кога правиш прва група? Нека не се вика Јас, групата да. на Джамбо, не Да. било како. Пред тоа, јас, значи, прв пат кога бев, значи, татко ми го водеше оркестарот и чичко ми Кочо Агушев од 95-та година, веќе кога почна они, јас официјален член бев со Агушеви од 11 години. Значи, прв пат со нив. на свирки го земавте? Дебе? Чекај, тоа што значи? Толку добар беше на 11 или не се издржуваше? Тоа е името укрстивме Джамбо да биде Джамбо Джет. Дека Джамбо Джет, Лета. И сега, ова не знам дали е вистина, имало момент некаде на тетовски филиграни, каде што настапува Джамбо на колку? 11, 12, толку години, значи Да, многу, да, многу, да. 11 години, значи. На свири мајсторе со легендата Гоце, значи со Гоце Арнудов и постариве, да речам, музичари, не им се верувало дека детево свири така добро и доаѓале да го слушаат, да видат дали стварно, дали е плейбек, не знам, дали е нешто друго. Музичарите од левата страна што седеа, на пример, ми гледаја на прстите дали сигурно дали на вистина свирам, И тоа знаеш. што мисле они дека лажира некој, дека Да, пуштаме дека на само звучник? плейбек, знаеш, мало дете и дали свире, дали не свирам, а јас тогаш многу вежбав и ги свирав. И откако видеа дека ти си тој, дека ти си свириш сам, ти честита Чудно некој? им беше, да, ми честита. Да, значи не беа себични да не сакаат да признаат. Дојда, ме гушна, интересно им беше, мало дете од 11 години да свире, знаеш. А како мал ти значеше тоа што добиваше поддршка од постари или ти беше сеедно? Многу интересно ми беше и ме значеше како поддршка од таткото, од чичко ми, на пример, од мајка ми, од сите имав поддршка. И знаеш ти, да речеме, кој е Гоце Арнудов на 11 години? Знаеше воопшто? Да ти знаеш? кажам искрено, јас немав ни појма, знаеш, вика Гоце Арнаудов, мене Да. не ме интересира, мене ме интересираше само да земам трубата, да излевам на сцена со оркестарот, да бидам после, кога порастав малку, повеќе гледам, јас со кого сум се настапил на 11 години со звездата. Баш така. И така, после. Ама добро, и си требало време што се вика Да, нормално. да помине. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје.
Со секој изгреј сонце се раѓа нов ден, а денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Ослободете се од стеклената амбалажа во новите зелени контейнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Нов крал, нови правила. Сега пеам заљубен, преград отворам јас. Слејан сум со пролета и со се во овој пот. Крали Марко, пиво за уживање. Прочитај повеќе. Пакувај се и уживај овој Великден. Савана те носи со авион во Рим, Малта и Париз. Имаме и автобуски аранжмани до Јужна Италија, Букурешт, Венеција, Верона и Фиренца, Тиват, Прага и Виена. Затоа провери во Савана, резервирај и пакувај се за великденско патување. Што се друго изгледа помало. Стоби флипс Магнус, голем флипс со збогатен вкус од 30% кикерики. Витаминка. Со потекло од чистите и зелени планински долини, направени по стари, традиционални рецепти. На современ начин и модерни технологии. До совршен вкус. 100% млечни производи. 100% малешевски производи. Купувајте малешевски производи. Ги одбрав Golden Art, затоа што квалитетот и долготрајноста ми се најважни. Затоа што ми требаше дом, не само стан. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Ова вкрстено идеше или право? Туку чекај, уште малку ќе треба да го кажам зборот на денот. Чекај да го земам речникот. Океј. Денес ќе биде... Да, џауска. Значи вака, ќе им кажам, чекај да се подсетам, океј, така, значи денешниот збор е џауска, што на англиски значи хипотетички разговор кој комплетно се случува во твојата глава. Значи, кога вежбате како да ја кажете на девојката дека е убав фустанот, а таа да не свати дека се здебелила. Така е, сите си замислуваме и си вежбаме разговори. На кој јазик да го кажеш, некои работи сите исто ги правиме, некои работи сите исто ги сакаме. Го сакам Good Nature. Не ве видов дека сте тука. Татко ти добро бил строг, а чичко ти како? Помек малку? Попопуслив? Да, построг уште?
Он земеше, да, малку погалено ми земеше, имам после стануваше уште построг. Аха. Да. Значи ти од двете страни притисок, ти треба најдобар да си, чичко ти треба најдобар да си. Па може па тоа те направило најдобар. И од двете страни имав големи притисоци. Тен. Да, значи го спомна фактички Чичко ти Кочо Агушев. Има слика од Чичко Кочо Агушев? Океј, фала. Океј. Што ти прави една буква разлика? Се збуни од режија, си смислам. Океј, имаш сега свое, не само свој оркестар, туку веќе си имаш и свое семејство. Да. Значи баш си онака што се вика свој човек, со сопругата Сена и синот Мерт си живеете. Да. Мерт има 4 години. Да. Ти на 3 години фати трува Мерт. Мерт на 4 години и уште не фати. Свире. Да, да. А, чека, свири? Да. Добро. Значи на талентот го има. На 4 години свире. А ти си строг како татко ти или... Јас така, на средност. Така, уште не си, мислам, добро. Не сум многу строг, ама го учам полека и почна да свири, значи скалата го свире без проблем на 4 години. Тоа е успех, иначе да се разбереме. Јас само тон вадев, а он свире. Така, добро. Значи, очекуваме, ако ти со Гоце си бил на 11, он кај да е на 7-8 години, веќе толку да цепа, а? Ке видиме. Ќе покаже времето, да. Да не правиме притисок. Кај се запознавте со Асена, бидејќи таа не е македонка, не е од тука, така? Да. Кај ја најде? Она е турчинка, ама порасна во Германија. Во Германија, да. Добро. И кај ја гледаш? Имавме турнеја и бевме во Аузбург на турнеја и знаеш како секој еден музичар на сцена и она беше испред бина. Добро. И знаеш малку така со око тамо мамо. А ти така намигнав, малку знаеш. Добро. Убава гледам таму. Со трубата вака. И свирам, знам, се заборав, татко ми писка, јас 10 минути едно мане свирам. Гледам. Цепаш солото, трае. Трае 10 минути. Добро. А чека, Джамбо, ти си на сцена, така? Јас сум на сцена. А таа е доле во публика? Да, во публика она, а јас на сцена. Знаеш, свирам и отпред сам тука, например, фронтмен. Така. И свирам, гледам аплаузи. Јас се напумпав, почнав да свирам. Знаеш, татко ми вика, 10 минути помина, а каже, шо мислиш ти? Со 2 песни да завршиме цел концерт. И така и после концертот отидов јас кај неа, може викам да се... Ја побара? Да, и она дојдеше да се слика со мене. Добро, фактички. И јас наувам, може бројче, знаеш, да се видиме после концертот, кафе, мафе и така почна и еве. Еве сега кај сме. Сега сме. Одлично, добро. Значи ти basically со фан, си најде фан. Да. Добро, и тоа најголемиот фан. Супер. Она што луѓе може би не знаат. Вие сте, и ти си често на турнеја, дури тоа е малку да се каже. Вие сте скоро цело време негде на турнеја. Да речеме, ако можеш да направиш математика од 365 дена, колку време си некаде на свирење? 300 дена сме на... Негде сме 300 дена. Дури толку? Да. Дома само не сме, ама негде сме 300 дена. Не те изморува тоа? Мора да е... Некој пат да, некој пат не, некој пат не убаво со колегите сме заедно. И до каде одите најдалеку, да речеме? Секаде, еве, Америка, Австралија, Канада, Секаде. Шангај. Кој е најчудно место кај што сте свиреле? Онака да не ти се верува. Знаеш, сам со себе да си речеш, гледа, човече, свира вам. Во Холивуд. Холивуд? Да. Ти било тоа желба? Како не? Таму снимивте и спот, ако не се лажам. Снимавме, да. Да, како се викаше, Let's go Hollywood. Да. Да, Let's go Hollywood, окей, тоа ќе го покажеме малку да го видите. Ама имате една случка интересна, додека снимате спотот Let's go Hollywood, ви се случува да ве бркаат полицајци или само така ви се чинело? Не, ние пред тоа свиревме еден концерт кој што беше таму Джими Кемел водителот. Джими Кемел, да. Да, беше таму и ни викаше, ние сакавме да направиме спот, он ни каже дека слободно вика може да снимате спот во Холивуд. И ние се упуштивме, знаеш, мислеме како во Македонија, ајде земај камера, снимај. Почнавме, снимаме, бевме на звездичките таму. Така, Hollywood Walk of Fame што го викаат. Да, добро. И почнавме да свираме, сите гледам луѓето расположени играат едно време 3 коли полицајци. На свирам и на камерманистот така му правам. Свирам, викам позади, не гледај камерманистот, вика шо? Вика но, вика право стои. А чека, кој снима? Кој е камерман? Американец? Не, од Иран еден беше. Иран? Да. Па кај го најдовте? Па имаше ние Персиска нова година свиревме таму. Персиска нова година? Да. Кога е тоа? Кога паѓа? Во март.
Ајде. Да. Добро, добро. И дојдеше саме Џан се викаше човеко. Добро. Чека, вие знаевте дека ќе снимате спот или Не, така спот, дојде? Така, ни сакавме, гледавме убаво место, викам ајде да снимаме спот. И Имаме ли камерман? Па имаме ете тој од Персиска нова година. Он снима филмови, документарни филмови таму во Ира. Добро. И почна човекот да ни снима и гледаме едно време 3 коли полицајци паркира. Доаѓаат до нас. И јас свирам, ама едно време почнав само да се смеем, оставив трубата, вие свират, ништо не повстија. Гледам полицајци доаѓаат со палици, јас мислам ке ни мамат, они почнуваат да играат. И само пушти фетте. Знаеш што како ни беше интересно? Почна те сите да играат. Кој беше од вас? Сите беа. Сите бевте? Да. Ја, човече. Фуфка малку, нели? Да. Добро сега. Татко имаше страх од авион и Добро. не дојдеш. Ама оваа година идеме пак мај. Холивуд? Да. Да, чекај, Повеќе градови. само еднаш си бил во Лос Анџелес? Тогаш? Во Америка? Не, на Лос Анџелес, Да, баш Холивуд. да, Таа година тогаш бил. Да. Сега уште еднаш ќе. Сега уште ќе еднаш од одиш. мај, да. Одлично. А надвор од Америка кој место те онака импресионирало највеќе? Па Австралија ми е убаво. Австралија? Да. Има ли толку многу нашинци како што Много. мислиме дека има? Многу и многу залюбители има на музика, значи многу сакат македонската музика и стрикно само македонска музика слушат. Така. Да. Значи кога одите таму, свирите строго пред македонци или не? Да, јас значи имав една турнеја таму, строго македонски свиравме и на македонската публика, а има местиња кај што сакат и микс, на пример, Добро. може да свириш. Странско, так. Да. Одлично, одлично. Неостварена желба? Еве, значи си свирал таму, си свирал Лос Анџелес, си свирал веројатно и Јужна Америка, така? Или? Да. Имаш некоја неостварена желба? Земја кај што би сакал да одиш да свириш? Индија, Аляска? нели? Да. Индија? Индија. Интересно место. Не си бил Индија? Не сум бил. Добро, нека се случи тоа, нека се случи. Сега, жена како жена, Да. сега, жени си се малку љубоморни. Мислам, Не, малку повеќе. знаеш сега, посебно, ба добро, мислам, знаеш. Посебно човек што е цело време на турнеја. Мене ме интересира како се справуваш, знаеш, со такви работи. Ете, викаш 300 дена си свириш некаде, од тие 300, да речам, еве, можда 250 си надвор во странство, пример, или 200 некаде, whatever. Како реагира на тоа Асена? Знаеш, како се справува со тоа? Ја земаш ли со тебе Тешко сегде? беше кога некој пат има шанси, ја земам, со мене доаѓа, значи некаде дека што можам, дека ништо не можам. А кога не можеш? Да, имам 300 повици или 500 повици. Мис Колс. Добро. И Навечер мора- пред да си легнеш мора скајп. Да. Да, чао, чао. Не само Skype, и на Facebook, и на Сите WhatsApp. Од тие. секаде ми проверува што правам. Аха, да видам и дали е и на WhatsApp и Да, да. Пред настап мора да пуштам селфи кај сум. Аха, така, Завршува добро. настап, еве патувам со Така. комбе сум, легнувам, еве гледаш со пиџами спија. Добро, добро, жена си е жена сега, нормално. Да. Нормално. А што во случај, сега машко према машко те прашувам. Неш совет дај ми. Што во случај кога ете така си свириш на сцена и забележуваш некоја така те гледа. Знаеш како во Германија кога беше еднаш кога ти текнува кога виде една тука во прв ред. Аха. И што правиш во таква ситуација? Покушавам сега очите да не ми мрнат. Знаат, само право ги правам и така, знаеш. Само право гледам. Не, испред мене нема женски, жената да не усети нешто. Се Так. окей, само машки имам. Така. Одлично. Со момците има интересна случка во, ако не се лажам, Шпанија, поправим, така? во Сантиаго. Што беше тоа, кажи им на дечките. Ништо, ние тогаш патувавме 2 коли. И комбе, и кола. И застанавме, знаеш, пауза правиме. Нормално. На бензинска тамо некаде. Кафе, И нешто. сите кафе да се. И јас помислив дека татко ми го зема другарот. Другата Да, другата кола. И татко ми стрегна. И јас по него стрегнав. Другарот остана во бензинска сам. И едно време јас викам, чеки да питам на татко ми во автобанот, го поминувам. Да, вие го више на поминувам. автопат отидовте, Да, готово. и викам, го зема колегата. Не, вика, ти нели го зема? Супер, Што прекрасно. направивме? И он не зна ни јазик ни ништо, а бе, едва турски зборува. Викам, сега Добро, што ќе добро. направи? И што во таа ситуација, Џамо, се враќаш назад ли? Што бре? И ништо, значи, оставам го Орфеј, тапанарот, Добро. да не му кажем Орфеј, се налютува Црни Тоше. Црни Тоше? Да, Црни Тоше. Тој е любител на Добро. Тоше проевштина. Добро, така, фала Богу. И што му викаш? И го пуштувам пешки,
Беше, така, 1 километар имаше. Пешки да трчи, он почне спортува, знаеш, викам, ајде трчи побрзо. Да. Викам, да, и пам, трчајќи гледам полиција, пам, и двајцата го носи со лисици, знаеш. Викам, шо направивме? Зошто? И дојде, а сите, викам, do you speak English? No, шпањол! Викам, загазивме тука, дигнете раците, ништо не зорувајте. Готово. Готово, да. И вика, what are you doing here? И сите се акјутиве, нормално, викам, nothing. И уште нешто, папи, тут, шо правите? Викам, тоа не сум го разбирал. Викам, no understand. Океј, вика, everybody come on with me. Сите на станица. Ај, На и ви полиска однесо. станица, останавме на менаџерот се јаваме. Кај сте, стигнавте ли? Да, викам, во станица сме. Супер. Да, шо правите Ела таму? вадиме. Викам, ни затворија тука. Бе, вечер имате концерт, викам, управи се, јави се, да не пуштото ти и концерт нема да завршиме. И така, останавме некои 3-4 сати таму. Шо не е малце? И на крај стигнавте на концерт? Директно од станица. Искуство. Малку нерасположени стигнав, ама окей беше. Ама на крај се заврши се. Тоа што рековме сте свиреле сегде. Која било место со најмногу луѓе како публика? Мексико Сити. Мексико Сити, човече. Да. Колку луѓе? 50.000 народ имаш, публика. Добра, а што беше настанот? Па имаше фестивал таму Мексико дел Историко, така беше. Добро. Фестивалот што беше. И кои се свират? Каков тип на групи да речеме? Например, имаше од низ цел свет оркестри имаше. Аха. И бендови представаа нивна држава, например. Доаѓаше, имаше од Португалија, имаше од Франција. Ние бевме од Македонија. Така. И за 5 минути направив некоја песна таму за Love You Mexico. Чужо на лице место песна. На лице направиш. место, да, 5 минути го направив, викам ајде направиме нешто интересно и почнува со бас пам и ние викаме Love You Mexico. И они ние ден бенд не свира бис и ние почнаа да бам излевовме ние бис свиревме на 50.000. Зошто тоа е Агушеви оркестар. Сега бидејќи сме на муаветов Мексико, нешто латинско и такви работи, ја викам да подсетиме на еден хит многу голем. Јас знам дека вие го владеете, дека топ го свирите. Луис Фонси Деспасито да ја викнеме. Ајде. Ама во ваш стил. Да. Ајде, Агушеви оркестар Деспасито. Одиме. Еден на еден, овозможено од Витаминка. Свет на вкусови.
Гушеви оркестар. Повели. Деспасито, Луис Фонси, ама вие, чекај се, сте свиреле на исто место со Луис Фонси, сте се запознале, така има нешто тука? Да. Кај беше тоа? Во Полска, во Закопане. За Добро, Нова на година. фестивал? Нова година свиревме. А на Нова година? Да. Топ. Која година беше тоа? 2017 или 18 беше. Ептентазе? 2017 беше, окей. И кој беше програмот? Луис Фонси, вие? Да, и Мишел Тело беше, мислам дека. Да, ние бевме Мишел Тело, Луис Фонси. Кој беше од Мишел Тело непознатата? Таа Носа. имаше? Носа. Да, Носа. Асимо се ми мата. Добра, одлично. И што збориш? Да. Добра, како, знаеш, кој ве бара, како ве бара? На менаџер ли звонат, на тебе ли ти звонат? Како се случува Полска да се јави да го бара Джамбо? Ние во Полска пред 3-4 години свиревме во Горжов. Имаше фестивал еден голем, ромски фестивал, кој што настапивме и ние. Имаше документарен филм и на фестивалот му направија. Јас кој што играв и јас на тај филм. Добро. Бев. Те снимаа за него. Да, на филмот ми снимаше и Томас Бежински тај некој водител е исто така и актер. И од таму ни гледа, на менаџерот се консултира, сакале ние да свириме, концертот ни гледале во Горжов, им се свигаше и така имавме покана и од Закопане. За што се мислевте? Пример, за Нова година, знаеш, кајде да ви биде свирката за Нова година? Има Закопане, Полска. Кои се други понуди, да речеме? Знаеш, кој беа во игра, пример? Па, зависи менаџерот как ќе се договори. За буџетот дека ќе има повеќе, тамо ќе одиме. Така, добро, окей. Ама секогаш има избор, нели? Да. Секогаш има голем избор. Така? Да. Фала Богу. Одлично. Менаџерот е наш од тука или како функционира? Србин ми е менаџерот. Да, одамна работите со него? Бојан Ѓорѓевиќ, да, веќе 8 години, 7 години наполновме. Одлично. Добро, супер. Ако сте задоволни, само нека тера дале. Супер е за сега. Сега ти си шеф на оркестар, така се вика тоа? Маестро, како се вика? Ти си... Да. Прво татко ми, после јас. Опа! Шеф на оркестар, заменик шеф. Он е шеф, да. Да, бе, на сликата може. Види сега, мене друго ме интересира. Како он е шеф, а он прави највеќе бели? Шефовите секој пат прават бели. Не, може да пита слободно каков шеф сум јас. Каков шеф е? Добар. Лайк. Ако треба, знаеш, да подигнеш атмосфера, да се зезаш, да речем, или било што на турнеја сте, знаеш, виз досадува, 2 месеци сте на пат. Да. Шо правиш за знаеш, да направиш некоја зафрканција? Пример, нешто нека ти Се што не можеш да замислуваш. Да. Се правиме. Можеме и да затвориме нешто, да затвориме некој објект и никој да не влезе, само ние да бидеме. Така. Да, толку се паметни. Да речеме кога мора да се спие во комбе автобус, нели, во што и дојдете. Се случува ли, бидејќи јас така имам чуено од истражувањето што го направивме, дека ти си обично тој што знае навечер да направи зафрканција и да не ги остави да спијат? Еве, например, да, за тоа малку... Добре. Добро питање. Патувавме кога со оркестарот, например, имаме 5000 км или 10.000 км, патуваме, да, на мене ми е досадно, гледам сите само спијат. Оркестар. И оркестар сите спијат некој пат, јас само станувам. Викам, шо да правам тие да ги разводам? И земам турбата. Полека овој спие, јас свирам, и викам, станете. Да, како на војската. И сите полека стануваат, знаеш? И викам, шо стана? А викам, ми текна идеја, мораше викам да земам одман да свирам, извинувајте, знаеш? Да. И они право земат, баритонов зема, овај туба бас зема, овај трубата и почуваме едно 2-3 хиляди километри да пробаме. Зобар. 4 сабајле, не е битно. Не е битно. Да, во комбе, нема проблем. Да се вежба. Знам дека, знам. Ќе ми кажеш ти, ама препоставувам се заработува добро. Бидејќи свирите на весели места. Значи тоа се не само огромни такви концерти како што е овој во Мексико, нови години со Луис Фонси, човече, Мишел Тело и све. Свадби, се заработува веројатно и од свадби фино, така? Па нормално, ние никој пат не сме викали дека не откажуваме од свадбите или од тие. Значи можеме да свираме и на горно место и на наделно може да свираме. Јас си гледам еднакво сите, знаеш. Ако ти е кејф, ќе дојдеш. Да. Свираме често пати и свадби, еве во Германија, например, свираме
Одиме за Франција, во Бугарија одиме, во Турција одиме, секаде си свириме. Колку однапред треба джамбо да го резервираш? Максимум една година. Мислиш минимум една година? Минимум, да. Така? Може. Максимум Значи, минимум, добро. Цела година ги си... мешам тие работи, али окей. Абе, минимум, бруто нето па цитира. Окей, не е проблем. Дали некогаш се случува хонорарот за свадба да е помал од бакшишот што ќе се земе? Да. Има такви случаи? Да. Искрено. Најголем бакшиш кој бил? Во Германија кога свирев, најголем бакшиш 20.000 евра земавме. 20.000 евра, фантастично. Ти си цел. И за нас беше фантастично. Добро. Најдругарски, шо правите после таква свадба? Шо праве, значи? Може да замислуваш, например. Овие двајца? Тие се, а? Добро. Шо се прави после таква јака свадба? Журка, а? Се продолжува. Джамбо, 20.000, фантастично. Океј, добро. Сега, ако си ти, Джамбо, ако те споредам со Ферус, шо мислиш, кој ќе земе поише бакшиш? Бидејќи вела дека и Ферус, нели, Нормално, респектирам секој пат, он е кралот на ромската музика и во Македонија, низ Македонија и цел свет, значи, он која бил, ние тек почнавме, знаеш. Така. Ама ти во најдобри години, Ферус во најдобри години. Кој ќе земе поише бакшиш? Не знам. Джамбоџет? Шо мислиш? Не знам. Еве публика да кажа дека се случило да свирите заедно некојаш? Па еве во Германија свиревме заедно. На што? На свадба. На иста свадба? На иста свадба. Они земаа, мислам дека околу 12-13, ние земавме 20. Види се. Добро. Ете го одговорот на прашањето. Океј. Джамбо, ако треба да те резервирам, да речеме, минимум една година, што викаш. Колку чини една свадба со оркестар Агушеви, пример? Ние викаме И дали имаш различна цена за пријатели, дали имаш за домашни и дали имаш различна цена за странство? Тоа ми беше зборот, секој пат викаме спрема човекот и ќотекот, знаеш. Добро. Зависи кој се јавува, знаеш. Нема врска, јас стандартни ги гледам цените, на пример. Кај тебе зависи што сакаш. Дента, вечерта, како е ситуацијата, мора да знаме. Ама колку, да речеме за македонци и за пријатели, може да се случи дупло помалку да земеш за странци што не ги знаеш? Не сум направил таква работа. За мене сите се исти. Не е битно дали е во странство, дали е во Македонија, иста цена имам, стандартна цена. Така. Ке си кажувам реално цената колку е. Тоа е тоа и Бујрум повели, да. Сега после толку години и после толкаво искуство и од таткот и од чичкот и што те учеле, знаеш, за сиот овој период. Што мислиш дека ти дале некој си најважен совет или некаква водилка? За мене е најважен колку овај пат одаш далеко, толку да бидеш надоле, знаеш. И да не се испонашуваш, да не мислиш дека си звезда, знаеш. Некој пат можеш да се занесуваш, нашата работа е такво, пошто си на некој средина, што можеш стварно да се занесуваш, Свириш со Луис Фонси, Мишел Тело, лесно е малце да ама татко ми и во Бог да опрости чичко ми секој пат ми кажал биди се овој што си, секој пат и да бидеш и на најгорно место си понашувај како да си. Успеваш во тоа? Да. Да, одлично, само така. И сега вие сите сте од Струмица? Пола сме. Пола. Добро, ти си живееш таму, кога си дома си во Струмица, така? Да, во Струмица. Чат пат во Германија, чат пат во Струмица и така. Како те доживуваат таму, знаеш, како гледаат на успехот, на тоа што порасна толку многу, што си светска звезда веќе? Се променија луѓето со тебе, така, Струмица е мало градче и сите се знаеме, околината нема потреба, например, да не се знаеме. Овој доаѓа, например, се јавува, ме гледа оддавна, не ме видел, дојди да пиеме кафе, Джамбо, како си, како поминавте? Сака да знае шо како, знаеш, и се седа со сите, например, кога имам време. Што ти е најомилено да правиш со другари? Лично, кога си слободен, да речеме 3 дена си слободен, се наоѓаш во Струмица. Шо ќе правиш? Па потрошиме време со нив повеќе, например, одиме да играме фудбал, седаме си PlayStation. Играш фудбал? Левак сум. Браво. Леваците најдобро играат. Панда фудбал? Да.
Со Пандев си играл фудбал некој? Пандев ми е многу добар другар, Добро. али не сум играл фудбал. Не си играл? Не, и не сакам да играм, пошто знаеш, ќе ми биде лошо. А, така? Одлично, да. А се дружите? Да. Пандев каков е приватно, Горан? Многу добар човек. Исто приземен како што велиш, значи исто и тој кога станат звезда остана? Јас така го гледам, така е. Да? А одамна сте другари? Кажи го веќе, татко ми се знае со татко му, јас се знам со нив, например 4, 5, 6 години се знаеме веќе. Така. Имам свадбите свирено, значи новороденче се сум јас свирен. Сите такви работи. Одлично, одлично. Џамбо, следни планови, што ти се, тоест, кажи ми што би сакал да ти се случи? Да речем, еве, успехов што ти се случил последниве, да речем, колку? 7-8 години, пример? Да. Ето, во наредниве 5 години каде сакаш да одиш? Што да се, Значи, што да биде многу следно? желба да бидам со Ибраим Малов од Ибраим Малов трубачот што е од Добро. Франција, од Бејрут е он, да свирам тоа со него, направивме проектот со него. Едната желба ме успеа. Излезене или ќе излезе? Не, ќе излезе. Ама е спремно. Спремно е. Добро. Се него направиме и уште една желба имам да бидам со Артуро Сандовал, еден од најголемите, на пример, джезери. Добро. Труба се на Диз Гилеспи ученикот. На Дизи Гилеспи? Да. Одлично, добро. А работиш на случај нешто, пробуваш? Мислам дека ќе биде. Ама тоа не го кажувам сега кога, ќе биде менаџерот на приговоре. Вау! Ова е тоа, луѓе! Работете на случајот и на своите соништа. И сега Орфеј, како беше Орфеј? Орфеј не мој. Не, извини, како Црнитоше. требаше? Црнитоше, се извинувам, Црнитоше. Тошка, дали може и да пукнеме некоја од Тоше? Би можело? Која вака највеќе ви лежи е шеф на оркестра? Никој како тебе не бакнува, ние го направивме и тоа е аранжман. Ми се допаѓа, бидејќи никој како тебе не дува во трубата, од свирија никој како тебе не бакнува, многу успех луѓе, како што одите нагоре, само да продолжите така и да не представувате како што не представувате низ цел свет. Прекрасно, имаме ова за повеќето членови од бендот Good Nature чаеви, помага добро чајче за да... Како не, секој пат. Добро, одлично, тогаш нека биде тоа, витаминка секако и од најубавите Viva Premium сокови, а сега ќе ја завршиме емисијата со Тоше, никој кој до тебе не бакнува, во специјална верзија аранжман на Џамбо Агушев и Агушев оркестар. Ониме. Директно.